Код ја обелодени тајната на грчкиот генерал. Скриениот план за напад на Македонија. Обрачот околу името, нацијата или територијата. 10 години по војната. Код ги натера да проговорат за оно што го криеа една деценија. Трагавме по криминалот, скриените предмети, затворените досиеа. Код. Клуч за вистината. Во недела, 22:30, ке го видите најдоброто во сезоната. Гледајте Код.